Читањето книги на Божик е како снег што паѓа тивко. Го покрива светот со магија и мир. Здраво, драги мои, јас сум Марија Талеска. Учам во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и сум деветто одделение. Денес ќе ви ја раскажам книгата „Два Божика“ од Лилјана Пандева. Главни ликови во оваа книга се Дона, Македонка, и Хари, Англичанец. И двајцата живеат службено во Берлин, па така еден ден во метрото случајно се запознаваат и се влюбуваат еден во друг на еден поглед. Дознаваат дека живеат во иста зграда, еден наспроти друг. Цело време го поминуваат заедно. Договорени се за Божик секој да биде дома со своето семејство. Хари за католичкиот Божик во Лутон, а Дона за православниот во Скопје. Но се случува нешто непредвидено. Ако сакате да дознаете што ќе се случи, тогаш прочитајте ја книгата „Два Божика“ од Лилјана Пандева.